Супружници од Виница ќе лежат под 100 дена затвор заради непочитување на полициски час во пандемијата. Затворската казна ќе се ефектуира, бидејќи семејството немало пари да ги плати изречените казни од по 2000 евра. Сега гле, они ни фана уште првиот ден, појдеме апчиња да зимаме на брат ми оти болен и он мозочен удар. И фана ни, запишаа ни, дојдеа ни документите, значи по 2000 евра. И гледам сега дојдеа ми документите, значи по 100 дена или по 2000 евра казна или по 100 дена казна. Затвор. Декаде ги најдеме тие пари? Ние сме социјалци, 6000 социјално зимам, да јадам, не да платам. Шериф и неговата сопруга Кевсер Демирова се социјални случаи и ниту имале пари за адвокат, ниту знаеле со кого да се консултираат кога им била изречена казната, па ги испуштиле сите рокови за жалба. Токму ова, според невладината ХАМ, целиот случај го прави дискутабилен и во најмала рака некоректен кон Демирови. Значи, се работи за корисници на гарантирана минимална помош, неуки лица кои што не знаеле каде да се обрнат и како да го искористат правото на жалба. Доколку се пожалеле, казната сигурно дека ќе била намалена на 100 евра, затоа што практично направивме жалби и им помогнавме најмалку на дваесетина такви семејства. Сепак апелираме да се има милост од страна на судските власти, да ја преиспитаат оваа одлука. Во моментов Демирови чекаат решение за извршување на казната, но и бараат начин да ги згрижат трите малолетни деца и да обезбедат грижа за нив, додека тие ја одслужуваат казната за прекршување на полицискиот час.